А сега е време за гости. Нашата Искра веќе го пречека Даниел Дан, кој што промовира нова песна и нов спот. Добро утро за двајцата. Добро утро. Даниел, многу убава можност да ни го разубавиш студиото. Многу ни беше потребно, Искра. Да, само си го гледаме. Да. Па има да го гледаме, ама и ќе го слушаме. И ќе го слушаме и тоа како, да. Повелете, необично ми беше што и стресот е вклучен во твојата песна. Без стрес веќе никаде не се може, така нели? Еве се надам дека оваа песна ќе допринесе да малку луѓето подразмислат малку повеќе на оваа тема и да најдат начин да се ослободат. Можеби со слушање и со играње на токму на нон-стоп стрес. Отворете ги ушите, драги наши, и слушајте внимателно. Да, иако има и во самата песна, значи го посочува проблемот стресот, но нуди едно решение. Така што. Значи исцелително. Повелете. Да. Ти благодарам многу, Сузе. Даниел, добро утро. Добро утро. И од мене. Баш ми е драго што сум денеска утрова заедно со вас и со тебе и со Сузе, и ми е драго што по долго време можеме повторно да се видиме во една ваква убава атмосфера. Да, по подолго време, затоа што сега да ти кажам дека влегов во компјутерот и видов кога последен пат си била овде во студиото, и тоа било пред 5 години и 3 месеци. Па, и 3 месеци, така ли? Да. Добро, дотолку точно не знам, иако се сеќавам дека беше пред короната, отприлика така некако, да. Тогаш паметам дека те најавив како млад пејач, тогаш сега млад пејач беше, да. Се што ме нарекуваат млад пејач, ја не прекинувам, окей, во ред. Ке ти остане тоа. Овој пат намерно кога при подписот не ставивме ништо, затоа што да ставивме само пејач или музичар или изведувач, нема да е доволна те отслика сето она што ти го работиш. Па ајде да почнеме тоа, освен музичките води. Во меѓувреме разбрав дека си станал и графички дизајнер, така? Така. Ме интересира малку тој дел. Како од она последен пат што гостувавме, од млад пејач, што се случуваше овие 5 години? Овие 5 години, па нели короната не се случи, така да сите мислам дека размислувавме на многу повеќе страни и се обидувавме да си го, не знам, да си го направиме времето поинтересно на за кое што време бевме затворени. Од секојаш ме интересирало и цртање, и пишување, пред малку неофицијално разговаравме, нели, дека целиот овој мултимедијален, да речеме, свет апсолутно ме интересира и се пронаоѓам 100% во него. За време на короната едноставно решив дека сакам да се посветам и на тој креативен дел као за графички дизајн. Завршив школа која што ми помогна да се насочам, да осознам многу повеќе работи, се разбира дека сето тоа е многу битно да се добие повеќе искуство, меѓутоа изминатите години па го добив искуството и сега веќе ми е многу интересно и работам апсолутно со фул парја, иако како фриленсер. Музиката секако дека не ја оставам. Меѓутоа отсликува една моја друга страна од карактерот која што ми дава креативно да се изразам. Така дете веќе неколку години работам и како графички дизајнер, работам и односи со јавност и пиар на во маркетинг браншата. Во маркетинг браншата, така да, работам и информатика, така да на неколку полиња. Мината година кај Скандинавски завршив школа и за аудиопродукција, бидејќи нешто што ме интересира. Види, колку и да звучи вака дека е многу, дури сам на себе си реков, имав еден период кога викам, Даниел, на сите страни некако се растргнуваш. Фокусирај се. Да. Меѓутоа сватив дека сите овие си имаат некакви заеднички точки, баш она како што споменав, некаков мултимедијален центар и нешто што ме отсликува мене на кое што сакам да го правам. Од музиката сум буквално не знам од кога знам за себе, знам дека сакам музика. Од некои 5-6 години сам почнав да правам музика, да свирам без да идам во школа, туку она што се вика нели по слух со некаков талент, вроден талент, можеби благодарение на на татко ми, на дедо ми, кој што се не толку професионално се занимавале со музика како помали, пете ми го имаат всадено, да речеме, таа љубов кон музиката. И без разлика како и да пливам години во однос на кариера, зборам нели медиумски ми има, нема. Меѓутоа јас не чувствувам во ниту еден момент дека сум застанал со музика, заради тоа што константно имам настапи, константно имам некакви ангажмани музички. Сега дали е тоа пред окото на јавноста или е во нека друга страна, да кажам дека имам некоја своја публика која што ме следи, со која што сето на кој што го работам го правам токму за нив. Сега ме интересира овој дел. Едно е да си професионалец во областа на маркетинг, но друго е кога треба самиот себе за себе, нели? Да. Односно кога си ти производот што треба да го понуди. Да. Како тука балансираш? Да ти има, а да те нема премногу, така? Така. По природа
да речеме, не сум некој кој што сакам многу да се форсира, односно секој сакам да ми има, ете конкретно медиумски и се останато, оној пат кога имам нешто што да кажам, што да понудам, како што е и периодов, како што е периодов, да. Сега веќе имам материјал со кој што ете можам да го понудам во јавноста, да им го презентирам, да се обидам да стигне до што е можно повеќе публика. Меѓутоа секако без разлика што во одреден дел работам сам, збораме кој е во однос и на маркетингот, секако дека имам тука и соработници кои што ми помагаат и кои што секако и многу голем број на пријатели кои што ми помагаат и ме поддржуваат во што го работам. Како изгледа еден твој работен ден? Паметам уште од пред 5 години дека си еден од ретките гости кои што се ранобудници. Да. Сите обично се жалат. Сега кога ти реков 7:30 почуваме, супер, уште среќен беше што толку рано почуваме. Можам да завршам па да продолжам со работни врски. Значи почнуваш рано, предпоставувам дека цел ден те следи музиката или ти ја следиш, но со што друго ти исполне денов? Па, ја можам да си го опишам својот денешен ден, да речеме. Гостувам во емисија, од 8 часот веќе се моите работни обврски како во информатичкиот дел. Ќе продолжам најверојатно со теретана, бидејќи сакам после работа да завршам еден саат да се одржам барем за себе, да малку и се релаксирам и да си дадам. Велосипед дека возеше? Да, сега малку поретко, не за друго, заради тоа што немам толку време да сегде се движам со велосипед, меѓутоа заменив повеќе со теретана кој што ми помага во тој дел. Приквечер ќе имам проба со бендот, бидејќи викендов веќе имам настап во Штип, така да се спремаме за тоа. И не знам, вечерта најверојатно ќе биде оставена да испијам некој кафе со друштвото, да се видам и така. Моето спиење се завршува за околу 4-5 сати и тоа е тоа. Се останатото ми е фул. Паметам дека многу внимание обрнуваш, не знам дали се уште обрнуваш, на здрав начин на живот. Па да. Апсолутно. Мислам, не сум ја од тие кои што до толку ригорозно, сметам дека не ни треба луѓето да се стават во некои рамки, да. А од друга страна сите сме индивидуални. Така, сите сме индивидуалци и нели секој од нас на различен начин функционира. Се обидувам апсолутно секој ден да зборам, да се хранам првенствено здраво, да имам здраве навики во однос на вежбање, едно друго. За жал не успевам спиењето да се го контролирам, ама очигледно во мојот случај и тоа функционира. Те 5 сати ми се доволни. Даниел, пред да го промовираме твојот спот, сакам да позборуваме малку за еден твој друг голем музички проект кој што го беше изведен овие изминативе години. Навистина голем и захтевен, крупен залак, станува збор за кабаре. За кабарето, да. За кабарето, да. Колку си прво горд на ова дело? Па, морам да признам дека првенствено целата ова ситуација ми дојде сосема изненадна, заради тоа што веќе една година всушност како функционираме со кабарево. Но имавте долги подготовки, така? Така, да, неколку месеци подготовки претходно. Уште минатата година некако со редовните настапи и со начинот на кој што публиката почна веќе да бара, да речеме, малку поинаков стил на песни кои што не се толку блиски до мене, буквално ми требаше малку одишка и решив дека ќе си направам пауза. Во меѓувреме, буквално како решив дека ќе направам пауза, всушност и не добив пауза, заради тоа што ми се јави од продукцијата и ме праша дали сакам да учествувам во кабаре шоу. Она што ја знаев за кабаре беше многу, да речам, многу малку, да. Значи не знаев што точно се случува, меѓутоа знаеш, темно, она што сме изгледаше гледали филмовите, да. Ми изгледаше многу интересно. Многу несвојствена форма е, да речеме така, за овие простори, нетипична. Немаме толку простор ние во Македонија за да имаме таков тип на уметност. Иако во светов безпрекарно, константно се функционираат кабари. Апсолутно, и особено за уметници кои што сакаат да го прават ова, зборам сценски настап, пење во живо. Мора да си комплетен, предпоставувам, изведувач. И да играш, и да пееш. Заради тоа што има буквално сите уметности се опфатени. Откако ми го предложи, апсолутно викам, окей, тоа е тоа, сакам да учествувам, да видам што како и да си ги спознавам своите можности, а можеби да пробам да идам вон границите на тоа кое што досега сум го правил. Почнам со подготовки, значи апсолутно захтевно заради тоа што се потребни кореографии, вежбање, проби. Кога станува збор за таква една групација од 30 талентирани музичари, актери, тон мајстори и се останато што не следи, ние навистина битно некогаш да, зборам временски да можеш да се вклопиш и да можеш сето тоа да го уиграме заеднички за да може да имаме успешна представа. Како започнавме со представите, сватив дека
тоа е местото во кое што навистина се чувствувам многу убаво, заради тоа што ние во Македонија за жал немаме таква можност, зборам продукцијски толку јако, да имаме такви настапи. Знаеш, тоа не се случувало мене, барем лично како музичар, ми се случувало можеби на некои од фестивалите, меѓутоа се зборам концертни настапи да ги имаме такви, за жал Македонија не ни нуди толку многу, нуди толку многу можности. Можеби и најпопуларните музичари кај нас во Македонија се уште немале таква шанса, нели, да настапуваш на сцена со 30 на танчери, со таква светлосна и тонска продукција песенска. Тоа сакам да прашам, колку члена брои екипата? Па 30 и нешто, 30. да, точниот број не го знам, меѓутоа отвлека така и Се ти си скромен, ама колку што јас разбрав, главен вокал си. Јас и еве Јагни Авшар ќе поздравам, ми сме како главни вокали, меѓутоа тука се апсолутно и голем број на глумци, танчери, не би изоставил никој од нив. Балерини професионални. Балерини професионални, да. Значи секој од нив е професионалец во својата бранша. И особено ми е драго што како влегов во кабарето и во овој свет запознав многу луѓе кои што ми станаа блиски пријатели, значи кога имаш луѓе кои што се од твојата бранша, кои што го делат твојот начин на размислување, твојата креативност, твојата амбиција и пасија за она што го работиш, мислам дека заеднички се мотивираме сите повеќе и функционираме буквално како едно. Еве сега наредов месец имаме малку пауза и веќе ни е криво зашто нема се гледаме. Еве ти спомена дека многу малку си знаел за кабаре, што значи публиката уште помалку знае. Какви им се реакциите? Претпоставувам дека повеќето од нив за прв пат во живот присуствуваат на едно кабаре. Види, во моментов значи настапуваме на различни локации низ Македонија. Вие сте како патувачки театар, така му доаѓа. Ете така некако. Да, со тоа што јас се надам дека нареднава година ќе успееме и малку повеќе зборам да на повеќе локации за да им се доближиме повеќе на публиката и за да може да го види овој начин на перформанс. До сега каде се отпатувавте? Негде кон крајот на декември имавме и голем настан во опера и балет, каде што голем дел публиката можеше да види буквално како представа. Бидејќи за сега патуваме, не знам, Гевгелија, Скопје, Охрид, имаме настапувани во Бугарија. Мислам дека следните планови се да го прошириме целиот овој, како што кажа, патувачки кабаре шоу и надвор од Македонија. Се менува ли во текот на времето? Ве рече интензивно година дена настапувате, некоја точка да сватите дека не фали, па да се исфрли, па друга да се надопуни. Не само тоа, дури менуваме и додаваме. Да речеме имавме одредена прославеност негде до месец февруари. Месец февруари го искористивме за малку период да внесеме некои нови точки. И вам да не ви издосади, па и нормално, заради тоа што првично е проект кој што бара долги подготовки, зборам сценски како тоа ќе изгледа. Така да нели не е возможно многу лесно смислено од еден викенд до нареден викенд да промениш целосна програма, меѓутоа играме одредена програма, па внесуваме нови точки, така да мислам дека сега наредниот период ќе работиме исто така на нови точки, па веќе од наредната сезона претпоставам дека ќе ни биде полесно нели да вклучиме или да исклучиме некоја точка заради тоа што веќе ќе бидеме подготвени со многу повеќе материјал. Одлично. Но и тоа не е се, рековме, така? Во меѓувреме подготвуваш и нов албум кој што ќе излезе во септември. И ајде прво со кого го работиш? Колку интензивно се работи? Така, значи ова е проект кој што го работам со Александар Рисовски принц. Уште мината година исконтактиравме, меѓутоа заради мои некои други обврски, односно ова беше обврската кабарето, да, не успев ништо друго да завршам и решив да си дадам и на себе удишка малку во тој дел. Меѓутоа повторно се споивме оваа пролет. Веќе снимивме 2 песни кои што ги спромовирав при премиерното шоу на Хитмейкер на Александар Принц. Non-stop стрес е првичната тема која што решивме дека ќе издадеме како сингл. Видеото е всушност дел од настапот на премиерата, меѓутоа мислам дека успешно сликува тоа што требаше да се прикаже преку песната. Има навистина многу интересен текст. Да, зборуваш за Тивкиот, односно значи Принц зборува всушност, ти го пеуваш. Тивкиот убиец, така го нарекуваат стресот. Нешто кое што не можеме да го сите сме свесни за минатиот период, сите случувања кои што ни се случија, особено кај нас овдека во Македонија. Мислам дека тоа беше инспирацијата а за жал сите ние се соочуваме со ваков или онаков стрес, некои од нас го препознаваат, некои не го препознаваат. Да, има еден дел каде што вели, нели, исклучи се, накриви капа и впушти се. Тоа е всушност она на кое што треба сите да поработиме. Изолацијата на некој начин според тебе е решение.
да знаеме Односно дека лекот, така, така. па да знаеме дека нештото Или не според принц, односно, да знаеме дека нештото не ни влијае добро и да најдеме сосема друг начин за да испуштиме нашата енергија, да се впуштиме во нешто позитивно, бидејќи ако цело време се соочуваме на она кое што е негативно или се обидуваме, не знам, да стоиме во место, мислам дека лошо влијае и за нас и за околината. Ќе се најдеме во тој магепсан круг. Да, во кој што ништо нема да се можеме случи. излеземе. Зборувате, односно некој пишува, некој пее, заедно зборувате и за полуден свет во кој што живее. Па живееме, нели? Затоа велам, свесни сме што се случува околу нас, збораме и во светски рамки. За жал, во едно време, буквално на време на полуден свет, не знаеме што точно се случува. Мирото на кој што сакаме да го имаме како луѓе, како човек, она за кој што би требало да се залагаме, за жал некако се трга на страна и културата и уметноста некако немаат примат, барем периодов. Мислам дека и еве, нека ова биде една песна која што ќе ги потсети сите дека и покрај овој ностоп стрес што го чувствуваме, дека треба малку да искулираме и да се обидеме да гледаме позитивно на работите и се разбира да правиме нешто позитивно, да не бидеме толку негативни кон сите и критички, туку да се обидеме да создаваме, да креираме, бидејќи на крајот мислам дека тоа е поентата на човештвото. Не меѓусебно да се конфронтираме, туку меѓусебно туку заеднички да работиме на креирање нови работи. Затоа што на крајот на кришта сепак многу работи зависат од нас самите. Така. Точно. Даниел, многу ти благодарам за ова гостување. Ние сега на гледачите ќе има возможиме да го видат ова твое ново, сакаш да кажеме ремек дело, така да го наречеме. Па сега е, публиката ќе А јас од тебе барам едно ветување дека нема да чекаш 5 години за повторно да дојдеш овде во студиото, туку веќе во септември. Нема, ете здравје, да, есенна веќе ни испланирана, како што кажав, да, имаме веќе нови песни кои што се веќе сработени, така да се надам дека до септември ќе успеам да заокружам и со видеоспотови сето она како што ми е замислено, а здрави се гледаме и на промоција. Така е. Ти благодарам многу, Даниел.